Голем интерес на јавноста предизвика отворањето на изложбата на Петар Лубарда, сликар кој важи за еден од родоначалниците на модерната уметност во поранешна Југославија по потекло од Црнагора. Изложбата е дел од меѓународната соработка на Музеот на современа уметност за оваа година, а е вклучена во програмата со која се одбележуваат 6 децении од катастрофалниот земјотрес во Скопје. На неа уметникот се представува со 52 дела од колекција на МСУ, од кои 26 Лубарда ги донирал непосредно по земјотресот 1963 година. Со тоа тој се вбројува меѓу најголемите дарители на МСУ. Ни предстојат важни изложби во Виена и Прага, но важна ни и соработката во нашиот регион. Вичерва на нашата публика и приближуваме еден голем и познат автор од Црна Гора. Лубарда е еден од нашите први донатори. Неговата ретроспектива МСУ беше организирана уште за време на неговиот живот во 60-тите години. Денес се подсетуваме на вредноста на неговата донација, но и на богатството и на разновидноста на нашата колекција. Во организацијата на изложбата беа вклучени нашето и Министерството за култура и медиуми на Црнагора и Амбасадата на Црнагора во Македонија, а покровител е председателот Стево Пендаровски. Уметничкиот гений кој со своите слики во 50-тите години на минатиот век предизвикал ново внимание во светот, исправен покрај Дали, Хенри Мур и покрај Пикасо, трагично ја доживеал катастрофата на Скопскиот земјотрес и е меѓу првите што подале рака за поддршка, утеха и надеж. Вредности кои трајно ќе ги паметиме. Овој гест е значаен и од аспект на формирањето на Музеот на современа уметност во Скопје и може да се каже дека бил иницијатива за создавање на оваа престижна институција, што посебно не радува. Врските меѓу нашите народи во бившата држава беа доволно силни и продуктивни, а сигурна сум дека така е и денес, за што сведочи вечерашната изложба. Слики во техниката масло на платно и лесонит, акварели, цртежи, скици и студии, создавани меѓу 1942 и 1966 година, го доловуваат развојниот творечки пат на Лубарда, работени во експресивен, фигуративен стил, кој се граничи со асоциативна абстракција, овие дела представуваат раскрстување со наметнатото соцреалистичко сликарство. Се развива во насока на она што до крајот на животот ќе го има како посебен печат, тој специфичен колористички пристап, таа експресивност на неговиот израз. Веќе кон крајот на 40-тите, а особено со таа негова култна изложба од 1951 година, која ќе направи еден вид на пресврт во тогашниот југословенски простор. Делата на Лубарда се спои на локалното и универзалното. Фокусот во нив е на човекот, неговите доживеани и преживеани ситуации, но и на пейзажите, историјата и културата на подневјето од кое потекнува. Она најсилно од уметничката енергија на Лубарда било поттикнато од културните и историските посебности на црногорското поднебје. Лубарда бил ориентиран кон осознавањето на служените структури и значење на црногорскиот камен пейзаж, за кој останал врзан целиот живот. Бил бескомпромисно посветен на уметничкото трагање и кон процесот на творечка имагинација, со што достоинствено ја представил Црнагора во светот. Лубарда не учи токму на таа етика што ја сликал. Созревал во своето ателје каде што му биле сите негови појдовни и финални соништа, дозволувајки ни преку следењето на неговата духовна и уметничка генеза да ја допреме дихотомијата на животот. Гаѓајки и гребејки го платното, се борел против темнината со желба да ја осветли. По првата изложба во 1963 година, ова е четврто представување на творештвото на Петар Лубарда во Скопје. Поставката вклучува и архивски, публикувани и видеоматериали за животот и делото на Лубарда, а ќе биде отворена за јавноста до крајот на овој месец.